Во изминатиот период, Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Струмица остро реагираше за неодговорното однесување на владата на Груевски и во повеќе наврати ја искажуваше својата загриженост, особено во делот на здравството и намалувањето на основното право на граѓаните за квалитетна здравствена услуга. Секојдневно, рушејќи го достоинството и угледот на лекарите и здравствените работници, власта на ДПМНЕ заборава дека на тој начин директно им штети и на пациентите и на сите граѓани. Последен пример за уништување, политизација и партизација на струмичкото здравство претставува конкурсот за прием на девет доктори во јавната здравствена установа Општа болница Струмица. Не само што не ги испочитуваа критериумите кои сами ги поставија, раководството на ДПМНЕ докажа дека и самите тие не веруваат во мотото „Образованието е сила, образованието е моќ“. Господо од власта, одговорете им на граѓаните, кои ви беа критериумите за избор на деветте доктори по медицина? Зошто формиравте партиска комисија во која членуваа лекари кои се во најтесното раководство на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица? Дали тие лекари се во роднинска врска со пријавените кандидати кои се примени иако имаат остварено слаби резултати? Со самиот чин на спроведување на необјективен избор, во кој употребивте многу маркетиншки замајувања, а со кој не ги одбравте најспособните и најкомпетентните, го девалвиравте угледот на младите доктори и ги нарушивте меѓучовечките односи помеѓу младите интелектуалци. Нека ви служи на чест на тие кои дозволивте тестирањето да се претвори во лакрдија. Господо од власта, народот ве прочита, не ви верува ни вас, ниту на вашите наводни реформи.